Blablab, blablab. Народе, чуј и почуј. Го предизвикувам големиот министер да одговори на едно многу битно прашање. Како тоа? Воек на тероризам, во доба на тероризам, кога се очекуваат терористички напади на тлото на Европа, кога имаме искуство со она на 9 септември, 11 септември 2001 година, рушењето на Светскиот трговски центар во Њујорк и се она што следеше по тоа. Како во една доба на тероризам дозволи некои се силеджи од една партија на власт да влезат на едно стратешко место, како што е аеродром, во еден главен град на една така наречена држава, и не само да влезат во него, туку да стигнат и до собата каде што се контролорите на летање, во чии раце се доверени животи на стотици луѓе кои во моментот се наоѓаат некаде горе на 9-10 илјади метри на небото и очекуваат дека среќно ќе го завршат своето патување, дека среќно ќе слетаат во Скопје или во Охрид. И да објасни како тоа такви си леджи влегле во таа собата кај што се контролорите и почнале да дивеат надолу, значи да тепаат. Некој одговори дали може ли исти да тие кои што влегле кај контролорите и кои што правеле што правеле внатре, дали може ли исто така, например, да присилат некој од контролорите, речат, еј, ова што е овде на радарот, точкава, а тоа е Airbus од што лета од Цирих за Скопје, да речат, еј, супер, топ, ај се го овој Airbus, заби го во канцеларијата на Обиджуко, нека испи едно кафе со него така, цел, тако што го дал Господ, не знам колку тони, не знам колку метри долг. Нека одговори да кажеме на прашањето дали тие таа група на борци за човекови права што влегле е контролорите да ги тепаат, дали исто така можеле да кажеме да киднапираат некои од авионите кои што во моментот се наоѓале нели на северно македонското небо, дали можеле да уценуваат со тоа, дали можеле да кажеме да предизвикаат судар на два авиони на македонското небо, да загинат 200, 300, 500 патници? Како е можно такви луѓе да ги поминат сите тие прстени на обезбедување, што треба да ги има едно стратешко место, наречено аеродром, главен аеродром на една држава, во главниот град на таа држава? Добро бе, сега бев надвор, излегов се со некои луѓе, значи шокирани се луѓе, како е можно ова да се случува? Како дојдовме до оваа точка на топење, да кој што сака може да прави? Значи да не збориме за оние нели вработувања по етнички клуч што се противуставни, за не знам кај беше тоа на гинекологија, за овие сега со контролориве на летање кои што избегале од тестирање, а ценитиот директор на МНФ сака да ги вработи, нели, пошто се тоа етнички кадар, партиски, а тие се едните војници на таа партија што треба да продолжат да го облагородат апархедот кој што више се е инсталиран во Македонија. Обиджуко, знаеш ли шо ќе се случеше на овие луѓе во било кој друг град од некоја, ајде да кажеме, суверена, стабилна држава, да не збориме малце кој денес е суверен, поготово во Западна Европа. Али една е да кажеме стабилна, здрава држава. Па немаше да стигнат живи ни до 5 км до влезот во аеродром. Ако се земат во предвид искуствата што ги имавме изминативе 20 години со терористички напади и во врска со мерките за обезбедување кои што се преземени за да се спречат такви идни напади, нема да стигнат живи ни до 5 км до аеродрома. Ако и некако им успееше да влезат во аеродрома, во кругот на аеродрома, тука на лице место ќе беа скинат.
ни судење, ни полиција, ни судија на, како се вика тоа, на предистражна постапка, ни притвор, ништо бе, шо е, ништо. Вие шо направивте? Е, баш супер сте влегле, сте тепале контролори на летање. Како ви текнака? И одлично. О, добра, е, од... Ај, дојете на информативен разговор. Абе, келеш, не украле две чоколади у самопослуга, бе. Довеле во опасност стотици животи, значи стотици луѓе довеле во опасност. Ја нарушиле безбедноста во една држава. Тоа е. Ако е направено некоја партиско-политички причини и да се сее страв при тоа, тоа е дефиниција за терористички акт. А не оние што ги затваравте на 27 април. Ајде да ве видам сега, овие осудете ги по 20 години робија, а не да ги викате на информативен разговор. Вислинска банда на власт, која што дозволи македонците да станат граѓани од трети ред. Само карма и сабич ќе ве стигне еден ден. Ако не кармата, Божјата рака. Ако не вас, вашите потомства. Ама да знаете, се што правите обиджуку у животот и ти, и тој што се нарекува премиер, се има своја цена. Ништо нема џабе на овој свет. И тоа треба да го научите. И за крај сакам да им одадам почит на контролорите на летање, затоа што се одважија да се спротистоват на дивењето на ДУИ и на нивната националистичка шовинистичка агенда што ја спроведува 20 кусур години. Поздрав и до Бранкица, контролорот на летање, која што е керка на моја почитувана очината колешка од Рамски театар. И издржете, не може вечно да биде вака, ќе дое ден кога сите ќе платат цената за ова што им го прават на македонци во последните 30 години. Се гледаме. УЧК ја води владата на Република Македонија, УЧК го води собранието на Република Македонија, УЧК ги води општините во Република Македонија. Наши команданти кои што војували во 2001 година денеска ја водат Република